Денес, седмата поред меѓународна научна конференција насловена обштествените промени во глобалниот свет во организација на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. За жал, оваа година нема да биде со физичко присуство поради новонастанатата состојба на пандемија COVID-19, меѓутоа Универзитетот Гоце Делчев во Штип по седми пат наоѓа успешен начин, односно преминување од физичко во онлайн изведување на сите активности. Голема благодарност на голем дел од учесниците од на 13 земји во светот, кои што позитивно одговорија на нашата покана да земат учество на самата конференција. Конференцијата за прв пат се одвива онлайн преку платформата на Microsoft Teams. Воедно сакам да истакнам дека Универзитетот Гоце Делчев во Штип од 2010 година е представува Microsoft Teams представува IT стратешки партнер за спроведување на електронско учење и електронски платформи. Во однос на учесниците од повеќе земји на светот, сакам да ги поздравам уште еднаш и да посочам дека и оваа година конференцијата е избогатена со голем дел од учесници од Обединетите Арапски Емирати, Руската Федерација, Србија, Хрватска, Словенија, Италија, Франција и така натаму. Воедно сакам да истакнам дека во текот на конференцијата по отварањето ќе имаме три видео снимки од страна на две професорки, едната од Италија, другата од Франција, исто така и од професорот и председателот на Основен суд во Кавадарци, професорот Лазар Нанев, кои што ќе зборуваат за состојбата на пандемија, односно извршување на работните активности во време на состојбата на пандемијата. Во однос на застапеноста на темите, како и секоја година, имаме 6 панели. Едниот панел е млади истражувачи, станува збор за панел кој што се однесува на мултидисциплинарно општество, односно опфаќа и право, и политика, и обштествени, и хуманитарни науки, исто така и медиуми и комуникации. Другите 5 панели се поделени по области. Едниот панел е панел право, другиот панел е кривично право, третиот панел е политика. Исто така, сакам да напоменам дека оваа конференција ќе се води на 3 јазици, тоа е македонскиот, рускиот и англискиот, односно посебна сесија на руски јазик во која што ќе учествуваат професори од Универзитетот Санкт Петерсбург и исто така подсекција на млади истражувачи кои што се докторанти на тој универзитет. Значи денес ја имаме седмата поред конференција социјалните промени во обштествениот свет, која што и текако одговара на денешните предизвици кои што ги имаме со пандемијата од COVID-19. Како универзитет, и ние и сите универзитети во светот се соочија со големи предизвици во реализација не само на наставата, туку и на истражувањето, на организирање на конференции и настани, кои што секако си одеа по редослед кога бевме затекнати од пандемијата. Значи, според некои статистики што успеавме да ги прочитаме од УНЕСКО, околу 1,5 билиони ученици, студенти биле, за нив наставата беше прекината од 1 април 2020 година, а пак конференциите кои што беа предвидени за тој период претежно беа откажани или одложени, а некои успеја да се организират на време онлайн. Сега веќе сме навикнати, значи, да имаме конференција онлайн, настани, работилници, сето тоа го правиме од далечина. Во однос на наставата, првично ни беше интересно да развиеме алатки, да се најдеме во тој виртуелен простор, меѓутоа најдовме и на проблеми, не беше толку забавен тој дел, значи имаше проблеми во однос на изногиње начини адекватни за оценка на студентите, за како да се процени нивното знаење, одбрана дипломски и магистрски, кои што нели вообичаено сакаат свечена атмосфера, а тоа преку онлайн платформите малку беше нели значи ускратено. Од она што можевме да го видиме со колегите со кои што соработуваме од странските универзитети, видовме дека сме тука некаде на истите проблеми, затоа дел од конференцијата, мислам замислата на пленарната сесија е да споделиме добри практики и алатки на кои што можеме ние како
универзитетски професори да превземеме искуства едни од други, за да можеме да излеземе во пресрет и на студентите и на колегите. Денес ќе бидам дел од седмата меѓународна конференција тука на правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Воедно сум и модератор на мултидисциплинарна сесија која опфаќа теми политички, медиум теми од општествените науки и комуникации. Конкретно за она што ќе разговарам, за она што ќе презентирам јас е геополитичкиот аспект на Македонија, односно на одбранбената политика и воените сили на Македонија споредено со Израел и Сингапур, зошто токму оваа тема, знаеме од неодамна Македонија пристапи кон НАТО алијансата. Оно што ме интересираше како е уредено ова прашање на одбранбена политика и воени сили во овие две држави, Сингапур и Израел, кои на она листа на воени сили котираат многу високо. Имено, истражувајќи увидов дека овие држави имаат многу слични карактеристики од настанувањето, од самото конституирање на државите, тоа е мултикултуралниот аспект на населението, што најчесто мултикултуралните општества се споредуваат со најчесто конфликтни општества, меѓутоа во овие држави токму тој елемент се искористува за да се стане силна држава, конкретно во сингапурскиот случај мултикултуралноста ја искористуваат за да се направи еден заеднички сингапурски идентитет и воедно се применува една политика на total defense, односно тотална одбрана, каде што воениот сектор ја игра токму таа улога на соединување на нацијата во едно и применување на ова одбранбена политика. Израел, како што знаеме од самото конституирање, има конфликтни односи со своите соседи. Во таа насока Македонија може да се спореди со конфликтите што ги имаше од самото настанување со Грција и се уште отворен проблем со Бугарија. Нормално не воени конфликти, меѓутоа политички. И од оваа гледна точка, значи овие три држави, исто така местоположбата која игра многу голема улога во геополитичкиот контекст, именно положбата, геополитиката, накратко дефиниција е како географските фактори влијаат врз донесување на одредени политики и колку една држава е геополитички атрактивни, зависи од нејзината местоположба, дали излегува на море, дали има пристап на меѓународни води, протоци, дали постојат енергетски ресурси и така натаму. Така да е една интересна споредба, комплексно е прашањето, сега накратко само дадов мал вовет, така да кој сака може да присуствува на конференцијата, се одвива онлайн и потоа нормално ќе имаме зборник во кој ќе бидат издадени сите трудови.